Вести на Канал 8. Добар ден. Општина Кочани го преполови бројот на паркинг места каде што од 1 јули ќе започне да се плаќа за времено оставање на возилата. Со таков предлог ќе се оди на седницата на Советот, на која советниците треба да дадат и согласност наместо приватен оператор со паркинзите да стопанисува комуналното претпријатие Водовод. Локалната власт на Кочани не размислува да ја повлече одлуката да наплаќа за паркирање на јавните простори во градот. Од почетокот на идниот месец, возачите ќе мораат да платат по 10 денари од час ако возилата ги оставаат на однапред определените места. На Комисијата за комунални работи и уредување се расправаше за одлуката, при што беше речено дека пред таа да започне да се реализира, општинската администрација направила измени на претходниот предлог приватна компанија да биде операторот што ќе организира дејноста. Утврдивме дека оваа дејност представува комунална дејност по Закон за комунални дејности и нема пречки да биде комуналното јавно предпријатие субјект кој што ќе се појави како оператор и ќе ги стопанисува паркинг просторите на подрачјето на градот, па и во еднина на подрачјето на општина Кочани. Александрова рече дека освен измените кај операторот, променет е и бројот и локацијата на паркинг местата каде за почеток ќе се врши наплатата. Значи сите да не одат во исти момент, сите да не се наплатуват, туку тие што представуваат тесно грло, односно тие што најмногу се напагаат, условно речено, односно најмногу се користат и најмногу прават гужви во градот, тие во почетокот да бидат предмет на наплата. Пробниот период од 3 месеци, според надлежните, требало да ги покаже сите проблеми и неправилности што треба да се отстранат пред Водовод да започне редовно да ја извршува и оваа дејност. На седницата на комисијата се појавија спротивставени ставови дали сега е погоден момент за примена на одлуката. И јас на седницата минатиот пат кажав дека од нашите дискусии и од активностите на терен, од реакциите на граѓаните, сосема е јасно дека овој проблем не е доволно абсолдиран. И решението што го нудиме од локалната не е најдоброто што одговара за граѓаните. Затоа тогаш и сега мислам дека е најпаметно ова одлука да се стопира и да се одложи за некој догледен период. Секој пат кога започнувате на работа најцелисходно е да се започне со помал дел и во помал обем, за да се видат во колку се јават во текот на работењето одредени недостатоци, за да можат полесно да се исправат. Значи не е точно дека не е абсолвирано доволно прашањето. Ова сега што го кажете не држи место. Значи 2 години се работи на овој проблем, донесовме одлука за централното градско подрачје да биде паркирањето, а вие сега за овие 10 дена увидовте дека требало да биде пробно на помал простор. Па нели можевте да видите дека треба да се проба на помал простор? Расправата продолжи со дилемата дали Водовод или некој друг оператор треба да ја извршува дејноста. Дали сте за или против да стопанисува јавното комунално предпријатие? Да не ме сванете погрешно, но мислам дека паметно да стопанисува јавното комунално предпријатие нема да биде монопол. Бидејќи ако влегнеме во филмот да стопанисува некој приватен, ќе се доведеме до ситуација дека сето ово го правиме на штета на граѓаните за да некој друг дојде до финансиска добив. Под притисок и на опозицијата, и на граѓаните, сега наоѓате со соломонско решение тоа да биде јавното предпријатие Водовод, као ќе не штите од монополот. Колку не Водовод штите од монополот, токму сведок е прошлата седница, кога ја покачим и водата, канализацијата е норми 150%, суштината е во тоа што ние ги узурпираме улиците. Со кое право изградени улици 50-60 години сега ќе ги узурпираме во полза на било кој, па нека се вика јавно предпријатие Водовод. На крајот од седницата на Комисијата за комунални работи и уредување беше повторено образложението дека со одлуката да се наплаќа за паркирање во центарот на Кочани треба да се среди хаосот во сообраќајот, а поради недостиг од слободен простор неопходно било да се зафати дел од улиците. На седницата в петок, Советот на општината ќе ја разгледува одлуката заедно со забелешките од Комисијата, а со оглед на расположението на мнозинството советници, повеќе од сигурно е дека од 1 јули Кочани ќе биде првиот град во Источна Македонија каде ќе има платени паркинзи.
Ниту трактори, а уште помалку такси или, ако е потребно, болничка кола нема шанси да стигне до местото каде живеат жителите на улицата Раде Кратовче во населбата Оризари. Со тоа што не е направен патот до нивните домови, тие сосема се одсечени од населбата. Бараат помош од надлежните во локалната самоуправа за асфалтирање на патот. Заборавени сограѓани од населбата Оризари со години газат кал, камења и одат по црн пат за да стигнат до своите живеалишта. До нивните домови не стигнува ниту такси, ниту пак смеат да се разболат. Оти до таму, по вакви патишта, амбулантно возило не стигнува. Жителите се жалат дека се одсечени од населбата, како да живеат во планина каде што никој не може да стигне. Викаме такси, вика спаднете до доле. Тука не сака, не може да никој нема кола вишка да дојде да не услужи. Болничка кола не е дошла тука никогаш. Никогаш у нашиот крај. Ние преплатуваме со такси. Ама кога е малку од малку позаравнено. А сега не доаѓа више. Проблемите се големи. Проблемите имаме коли, имаме со тракторот не смеам да спаднам, а не со кола. Откривани се канализацијата, водоводот. Децата не може да си дадат со тракторот од полето. Тука кој ќе заглави, кој ќе го вади. Плюс тоа кола има. Не може да си ја докара дома. Ни зиме, ни лето. На ние тражуваме пат да ни се направи, не ќе ми партиски. Сакаме да имаме иднина за нашите деца да не бегат од дома. Од младите луѓе кои живееле тука, скоро сите се заминати во странство. Оти тука не гледаат никаква иднина за живење. Останаа само повозрастните, кои мака мачат секојдневно да одат по ваков неасфалтиран пат. Особено е страшно кога врнат дождови, каков што е случајот со изминативе денови. Од кал не може да се стигне до куќите. Повеќе пати досега се обратиле до градоначалникот Димитровски и надлежните во локалната самоуправа, но наидуваат само на празни ветувања од нивна страна, кои се позачестени пред и за време на избори. Остареме со овие мизерни работи, даваме, ложуваме. Боже тука, тај не лаже, онај не лаже, онај лаже, пати ни се направи. Децата испобегаа. И тете така, се одовнекнате тука, кога буше вода, без милост е тоа тамо сгоре некаде дојде. И не можеме да дојдеме до тај степен, никој да не послуша и да ни се направи еден помош така да се даде. Тај не лаже, кој ќе избори до тука. Он се знали, веќе забраве, нека дојде, нека замине еднаш како човек. Гласали се во народ тука, да види зашто е гласан. Па нека да попита, нека најде у Кучанската околја помисерна улица од офа, тогај да не се прави. Ама нема. Да кажувам ви, гарантирам дека нема. Преку медиумите апелираат до локалните власти, бидејќи станува збор за пат од околу 300 метри, што е можно побрзо да се реагира и да се направи овој значаен локален пат за жителите на Оризари. Во 21. век, во држава која се стреми кон Европската Унија, ваквата слика е само лоша порака за имиџот и иднината на оваа земја, порачуваат жителите. Шарката, поскокот и коштрицата се змиите отровници кои се застапени во нашите краишта и кои се најчести во овој период од годината. Посебно на удар се берачите на печурки и шумски плодови. Добрите познавачи апелираат да се внимава при одење во природа, оти со оглед на временските услови, годинава е идеална за размножување на змиите. Најчести жртви на каснување од змии во овој период се берачите на печурки, шумски плодови и лековити билки. Оваа година е година на змиите и има идеални услови за нивно размножување, велат познавачите. Температурните вредности се поволни за изматување на нивните јајца. Тие се изматуваат од јајца, а за несреќа и за бела отровниците излегуваат од јајцата веќе живи. И одма може да бидат отровни. Одма. Мали колку еден молив може да бидат отровни. И со оглед на тоа дека нашите луѓе сега собират печурки, доста се невнимателни и работат со голи раци. Со голи раци берат и лековите билки, и шумски плодови, како што се шумските јагоди. Ако има диви вишни, но и да кажеме често пати и на шипките, они знаат да се качат змиите, посебно отровниците, да се качат и тука да се припекуваат на сонце, но тука и ловат. Доваѓат инсекти да јадат од цветовите,
да ловат инсекти кои се дошле да ги оплодуваат цветовите и оној кој ќе има несреќа да бере лековити растенија или да бере шумски јагоди, не може да види змијата. Бојата на отровниците е многу слична на околината, уосталом тоа е и нивна заштитна така особина. Добрите познавачи на змиите отровници советуваат доста внимателно да се оди во природа на прошетки, особено на отворени површини. Во овој период во нашите краишта доста активни се змиите отровници, поскокот, шарката и коштрицата, па мало невнимание да се нагази или добре кај нив се активира нагонот за одбрана, па лесно касаат. Советите се едноставни, да не се дозволи да го фати паника оној кој што ќе биде каснат. Лицето треба строго да мирува и да се избегнува и најмалото движење. Најдобро е собирачите на билки и шумски плодови и печорки да носат антивиперин. Тоа се инекции со серум за заштита од змиски отров. Таков се имаше и во Кочан и Кочанско во аптеките, е неверојатно ефтин. Треба местото дека е каснан, да го избоде со трнна игла, било што има тука со нешто и да го истиска што е можно повеќе отровот и веднаш да врзе зад укасаното место, добро да стегне, да не мине дел од отровот во крвоток. Советите за превенција од каснување се да не се вознемирува змијата. Оти многу луѓе се каснати при обидот да ја убијат, да се избегнува висока трева и да не се ставаат рацете и нозата на места кои не се прегледни. Лошите временски услови оневозможуваат да се реализира планираното авионско третирање против комарците во Кочанскиот регион. Од локалната самоуправа потврдуваат дека тоа е единствената пречка што акцијата се одложува до моментот кога ќе се укаже прилика за реализација на прскањето. 2 дена поред не може да се реализира најавеното авионско прскање против комарците во Кочанската котлина. Дождливиот период што го зафати регионот првично за еден ден ја одложи акцијата што беше планирана за понеделникот рано наутро, а откако временските прилики не послужија и наредниот ден, третирањето повторно не се реализираше. Од локалната самоуправа на Кочани велат дека 3 авиони на компанијата Бониер, со кои е планирано да се изведе прскањето, се подготвени и чекаат да се впуштат во акција секој момент доколку се подобрат климатските услови. Поради тоа и понатаму важи предупредувањето до граѓаните, посебно до пчеларите, да обезбедат соодветна заштита во периодот од 4 часот и 30 минути до 7 часот наутро, кога се планира да се реализира акцијата. Освен на територијата на општина Кочани, авионското прскање од првата фаза треба да се спроведе и во соседните 2 општини, Виница и Чешиново Облешево. Предходно, веќе се изведе третирањето против комарците од земја во општина Кочани, со што беа опфатени околу 300 хектари во централното градско подрачје, во приградските населби и дел од населените места во општината. Со авионското прскање пак ќе се опфати површина од 2700 хектари во градот и низинскиот дел од општината. За целата кампања за борба против додевните инсекти, општина Кочани од сопствениот буџет издвои 1.100.000 денари за набавка на инсектицидот Аквакотрин, за кој постои одобрување од Бирото за лекови. Во салата на Советот на општина Кочани се одржа јавна расправа од проектот Подготовка на јавните планови за управување со отпад и стратешка оцена на животната средина за источниот и североисточниот регион. Проект финансиран од ИПА фондовите. Јавната средба што се одржа во салата на Советот на општина Кочани беше со цел да и се овозможи на целата засегната јавност да учествува во јавната расправа за подготовката на нацрт извештаите за регионалните планови за управување со отпад за источниот и североисточниот регион, како и стратешката оценка на животната средина за спроведување на плановите. Документите за консултација се достапни за јавност, а онлайн и сите заинтересирани лица можат да ги најдат ако ги посетат официјалните веб страници на Министерството за животна средина и просторно планирање, Источниот плански регион, општините во Источниот регион, како и официјалната страна на проектот rwmp.mk.com. Целта на извештајот е да ги согледа сите можни влијанија врз животната средина и здравјето на населението во уште една рана почетна фаза на подготовка на планскиот документ и да предложи мерки за намалување или избегнување на овие
влијанија со што ќе се постигне една имплементација на еден плански документ кој што ќе предизвика незначителни влијанија за животната средина и здравјето на населението. Во првата фаза од овој проект беше изработена оцена, извештај за оцена, каде што беше анализиран во детал состојбата со управувањето со отпад во регионот. Голем дел од извештајот исто така е посветен на постоечките депонии, општински и диви депонии во регионот. Значи беа идентификувани 11 општински депонии кои што не ги задоволуваат стандардите според барањата на ЕУ и уште 71 дива депонија. И важен дел од овој план што го подготвуваме е рехабилитацијата и затварањето на постоечките депонии. Сите закажани јавни расправи се отворени за јавноста со цел да им се овозможи на засегнатите страни да учествуваат, за да им бидат достапни на сите што сакаат да учествуваат близу до местото на живење. Проектниот тим ги организираше јавните расправи во неколку општини: Куманово, Кратово, Делчево, Штип и Кочани. Оние што не можат да присуствуваат на расправата можат да го изразат своето мислење и препорака во врска со проектот со објавување на нивниот став на официјалниот вебсајт на општината и планскиот регион, заклучно со 30 јуни. Кочани е дел од мрежата од 15 на општини во Македонија кои се дел од проектот за општинско корисна работа. Невработени лица за одреден надоместок 6 месеци ќе им помагаат на стари и изнемоштени лица и ќе даваат друг вид услуги од областта од која се специализирани. 6 лица од списокот на невработени во Агенцијата за вработување се ангажирани да извршуваат општинско корисна работа со проектот што почетокот на овој месец започна да се реализира и во Кочани. Носител на проектот е локалната самоуправа, а партнер во реализацијата е граѓанското здружение Благородна мисија. Активноста се реализира со поддршка и во соработка со UNDP, Агенцијата за вработување и Центарот за социјални работи. Ангажман добија 3 лица за посета и пружање на услуги на стари изнемоштени лица, едно лице психолог за пружање психолошки услуги за потребите на стари изнемоштени лица и хендикепирани лица и 2 лица се ангажирани во акцијата на заборавеното му се даде душа во проект кој се спроведува од страна на невладината организација Благородна мисија. Лицата кои се ангажирани во проектот се од социјално ранливи категории граѓани. При времениот работен ангажман од 6 месеци, тие добиваат и надомест од 6000 денари месечно за 20 работни часа неделно, со вклучен персонален данок и осигурување. Од досегашниот ангажман се задоволни, посебно што станува збор за хуманитарна работа со стари лица. Потребно е пример да и се купат лекарства или понекогаш сакат да излезат малку на воздух. Такви имам лица што имат потреба стварно, двајца маж и жена, тие се викат Стојчо Вера, тие се инвалидни лица, понекогаш вистина имат потреба да излезат малку на воздух и така да излезам со нив. Тоа е мој хуман гес, плюс благородната мисија ме прави уште да бидам поблагородна за да бидам со нив. Јас сум како психолог вклучен, тоа посетувам стари лица, изнемоштени, хендикепирани. Се се тоа значи фактори што допринасат до депресија, до разочараност. Едноставно се пронаоѓам. Помагам колку можам. Задоволни од лицата кои се ангажирани во проектот се и корисниците на нивните услуги. Да не ми е досадно и да изгубам време. Мислам, сам човек е за нигде. Како ми дојдат тие луѓе, зашто ми доваѓат за моје добро, не за лошо. Добро и што и текнала такви лица да стават. Оти има и победери од мене, што не може од дома, од креветот стане. За 6 месеци додека трае проектот за општинско корисна работа, на ангажираните лица не им е прекинат статусот на невработени во Агенцијата за вработување. Се очекува по истекот на рокот тие да се стекнат со нови работни вештини, што подоцна би им помогнале полесно да се вработат. Корисниците од општинско корисната работа пак добиваат бесплатни социјални услуги и подигање на квалитетот на живење. Делегација од општина Виница оствари средба со новата локална власт на збртимената општина Орхан-Гази во Турција. На средбата се разговараше за продлабочување на соработката помеѓу двете општини. Виничкиот градоначалник Емил Дончев, како и председателот на Советот Благица Андонова, ја посетија збратимената општина Орхан-Гази, која од оваа година има нова локална власт.
Овој пат делегацијата вклучуваше луѓе од сите институции во општината, како и од бизнис заедницата. Посетата беше искористена за размена на нови искуства со актуелното раководство на Орхан Гази, градоначалникот Нешет Маглајан, заменик градоначалникот Неџмедин Шахин и кајмакамот Мустафа Селман Јурдер. Градоначалникот Дончев средбата ја искористи да презентира дел од стопанските потенцијали на општината за инвестиции, како и да го промовира новиот бренд Натура на компанијата Мак Прогрес. Според Дончев, во блиска иднина договорена е повратна посета на бизнисмени од Турција. Делегацијата пак, која ја предводеше советникот Андонова со советникот за меѓународна соработка Виолета Симова и советникот за образование Валентина Манчевска, оствари посета на повеќе културно-историски знаменитости во Јелова, Бурса и Изник, а дел од екипата која го посетуваше курсот по турски јазик ја имаше честа сертификатите да ги добие лично од градоначалникот на Орхан Гази. Според најавите, најверојатно општина Орхан Гази ќе даде подршка за продолжување на курсот по турски јазик од септември, а веќе следната посета на наставниот кадар од Орхан Гази ќе биде со цел збратимување помеѓу нивните и училиштата од Виница, Основното училиште Славчо Стоименски и Основното училиште Никола Парапунов од село Драгобраште. Во рамките на посетата разговарано и за обезбедување неколку медицински апарати за потребите на Здравствен дом Виница и дополнително продлабочување на оваа соработка во иднина. Собствениците на Кочанскиот базен и летната дискотека најавија добра забава во текот на летниот период со познати пејачи и групи и истото почна да се реализира. В петок Кочанци ќе ги забавува Владко Лозановски. В сабота диџеј Ицко, а в недела забава за најмалите. Детски фестивал со Марко од Дај побразај. Забавен и исполнет викенд на Кочанци им пружа базенот и летната дискотека. В петок ќе гостува Владко Лозановски, за в сабота за гарантирана забава со диџеј Ицко. Собствениците на летните задоволства не ги заборавија ни најмалите. Организираат детски фестивал в недела попладне, на кој ќе настапат повеќе деца од целата држава, а ќе ги забавува познатиот водител Марко од емисијата Дај побразај. За внедела, како дел од ноќната програма, е закажана забава со кочанската група Шекспир. Кочанци коментираат дека градот конечно доби пријатно место за поминување и разладување во топлите денови. Деновиве е завршено и поставувањето на детските реквизите, кои се донација од Винчини. На базенот е направено како што и беше планирано: лежалки и чадори за сенка и маси и столови за уживање. Во текот на денот планирани живи свирки од 16 до 20 часот, а во ноќните часови забава со познати пејачи. Така ќе биде во текот на целиот летен период, најавуваат собствениците. За до година се планира и проширување на целиот објект со плажа и игралишта за голф и одбојка. И за крај информацијата од спортот. Школата Фудбал Старс ги врши последните подготовки пред сетина дечиња во Србија. Во моментов школата ја посетуваат 70 дечиња. Фудбалската школа Фудбал Старс се подготвува за првото излегување на регионална сцена. Две генерации млади фудбалери со своите тренери на покана на организаторот ќе бидат дел од меѓународниот турнир во Кралјево, соседна Србија. На стадионот Никола Мантов се тренира со засилено темпо. Патуваме веќе во петок, сабота недела се одржува. Има екипи од Србија, како што се Партизан, Звезда, ФК Белград, има од Црна Гора, има од Романија, Бугарија, Грција и Македонија. Има 6 екипи од Македонија. Ние овој втор турнир учествувавме на големиот меѓународен турнир исто во Синалко во Штип. Таму ќе бидеме присутни со генерациите 2003 и 2005. Дечињата се во напреден план и сега сакаме да искористиме оваа можност да видиме и на меѓународен план докаде се ни можности и така натаму да спроведуваме програмата. Дали треба повеќе да се работи со нив. Сакам да искористам оваа прилика да ги поканам сите дечиња кои што сакаат да играат фудбал, да дојдат на градскиот стадион Никола Мантов. Значи, од наша страна ќе биде овозможено да се дружат со топката и да напредуват да станат еден ден добри фудбалери. Клубот постои веќе 2 години.
Со работа со младите категории започна Симеон Митев, а за кратко време се приклучи другиот тренер, Тоде Митев. И оваа сезона бевме присутни во детската Лига Исток. Меѓутоа, поради некои, како да ви кажам, промени во фудбалскиот клуб Осогово што беше, па имавме некои проблеми со регистрацијата. Меѓутоа, тоа е сега надминато и со помош на Општински фудбалски сојуз Кочани и Фудбалската федерација, веќе е регистрацијата во процедура и во среда веќе сите формалности ќе бидат завршени. Добро, која генерација се... Кај нас имаме дечиња од родени 99-та, 2000-та, 2001-та, 2002-та, 2003-та, 2004-та, 2005-та, 2006-та и веќе во последниот месец имаме и 3 дечиња 2007-та. Младите фудбалери ентузијастички го очекуваат започнувањето на турнирот во Србија. Јас сум Грегори Давков, 2003 година. Тренирам 2 години. Што очекуваш од настапот во фудбалот? Дека ќе победиме, ќе биде многу убаво. Се подготвувате ли? Да. Јас сум Давид Костов и тренирам во Фудбал Старс. Добро, кажи ми ти што очекуваш од гостувањето во Кралево? Јас очекувам дека ќе победиме. Јас сум Марио Симовски, тренирам во Фудбал Старс. Што очекуваш ти? Јас очекувам дека нашата екипа ќе победи. Колку време тренираш, се подготвуваш? Јас тренирам 1 година. Фудбалската школа Фудбал Старс во моментов брои 70 на деца. Временската прогноза беше последната информација во вестите на Канал 8. Ви благодариме што бевте со нас.